Од 1 ноември започнува практичната примена на здравствената електронска картичка. Осигурениците кои имаат електронски картички при користење на здравствени услуги ќе нема потреба да носат сини картони, упати и резултати од анализи. Во здравствената електронска картичка ќе бидат содржени сите лични податоци за осигуреникот и неговото болничко досие. При првото користење на картичката, осигурениците ќе треба да впишат пин со 5 цифри. Таквиот пин код ќе го користат и понатаму при секоја употреба на здравствената картичка. Досега се дистрибуирани 65.000 здравствени картички, навработени во 1300 државни и јавни институции, а треба да се достават уште 133.000 здравствени картички. За електронските здравствени картички во Општина Кочани почнаа да аплицираат и од приватниот сектор. Заинтересираноста на приватните стопанственици е на високо ниво, додека навработените во државните и јавните институции во Кочани веќе им се издаваат електронските картички. Болничкото досие досега се впишуваше во ваков вид здравствени легитимации, но од 1 ноември започнува практичната примена на електронските здравствени картички. Иако сите осигуреници, пензионери и невработени треба да добијат здравствени картички до јули 2013 година, се уште е неразрешено дали овој документ целосно ќе ја замени досегашната здравствена книжка. Во наредните 3 години електронските здравствени картички ќе се употребуваат паралелно со здравствената легитимација. Здравствените електронски картички ќе може да се користат во сите здравствени установи и аптеки во кои се обезбедени максимални услови, односно кои имаат добиено бесплатни читачи од Министерството за здравство. Здравствената електронска картичка чини 250 денари за вработените, 100 денари за оние со ниски примања и за пензионерите, а за социјалните случаи врз основа на потврда од Министерството за труд и социјална политика ќе ја добија